Слупчан има голем број луѓе домакини кои си ги плаќаат сметките, смета премиерот, а министерот за внатрешни порачува. Нема место каде што полицијата не ја контролира состојбата. Ова доаѓа откако ниту полицијата не успеа да ги натера мештаните да не го блокираат патот и да не ги бркаат работниците на ЕВН, кои дојдоа да работат на мрежата. Во меѓувреме некаков договор веќе се постигна, но откако се вклучија сите фактори во приказната. Ке се реконструира електричната мрежа во ова населено место во Липковско. Министерот за внатрешни предупреди, проблемот не е во целото Слупчане. Прекршувачите на законот се поединци со име и презиме. Не смееме да ги користиме ваквите настани од било кој аспект за да ги креваме тензиите или пак да потикнуваме било какво, би рекол, меѓуетнички конфликти кои што ги имаме. Полицијата постапува постојано во дослух и договор со ЕВН во однос на целиот овој настан. Ако се исполнат услови кои што ќе бидат потребни за да има интервенција на полицијата, и тоа ќе го направиме. Тука нема никаква дилема и да нема никој дилема. Нема една педа во Македонија во која што македонската полиција не може да преземе мерки. Бунтот помеѓу жителите во Слупчане се прелеа и во околните села. Самоволието на поединци кои уништиле трафостаница и предизвикаа дефект пред два дена. Без струја остави повеќе други населени места, а тоа ги разлути жителите на Оризари. Тие вчера упаднаа во канцелариите на ЕВН во Куманово и вработените веднаш си заминале додека не е безбедно за нив да се вратат на работа. Од ЕВН потврдуваат дека сега веќе е нормализирана ситуацијата. Корисничкиот енергоцентар на ЕВН Куманово денес продолжи со работа како и вообичаено. Вчера е постигнат договор со мештаните на Слупчане, а гаранции се дадени од локалната власт и од страна на сите политички партии. За следната недела е најавен состанок на градоначалникот со министерот за економија и представници на местната заедница на село Слупчане. Ќе се разгледува што е изводливо да се оствари од барањата на жителите, но и што ќе се прави со наталожениот долг и кражбите на струја. Додека тие решаваат, јавноста коментира, а опозицијата критикува. Председателот на опозицијската ВМРО ДПМН е запраша дали жители во населени места каде што се наплатува електричната енергија во голем процент треба да ги кренат трансформаторите во воздух за да привлечат внимание на своите проблеми.